Задача 4 од тестот број 8. Задачата гласи: Во функцијата y еднакво на а x минус 3а, одреди го а, така што слободниот член да биде за 2 помал од коефициентот пред аргументот. Слободниот член. Y еднакво на k x плус n, некако овај облик на линеарната функција сум навикнал да го користам. Нашата y еднакво на а x минус 3а. Доколку задачата гласеше слободниот член да биде еднаков со коефициентот пред аргументот, тогаш ќе имав n еднакво на k. Меѓутоа сега имам слободниот член да биде за 2 помал од коефициентот. Па ќе имам слободниот член еднаков на k минус 2. 3а е слободниот член, еднаков на коефициентот е а, тоа минус 2 го препишуваме. Равенка со една непозната, ја решаваме неа, непознатите на една, познатите на друга страна, минус 3а минус а еднакво на минус 2. Веќе знаете зошто минус а и минус 2 се запишани. Сведувам, минус 3а минус а е минус 4а, еднакво на минус 2, множиме со минус единица, користејќи теореми за еквивалентност, а еднакво на 2 врз 4, а тоа е, после кратењето, една половинка. Значи, а е една половинка. Одговор на потребното место би добиле 10 поени. Благодарам на вниманието.